Почитувани, им благодарам на сите граѓани на Кисела Вода, кои во првиот круг од локалните избори го дадоа својот глас за мене и за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. ВМРО-ДПМНЕ е партија која со дела и работа им се одолжува на граѓаните за дадениот глас. Во Кисела Вода, во изминатите 4 години се реализирани голем број на проекти во корист на граѓаните. Таков беше случајот и во населба Припор. Во населба Припор, во изминатите 4 години се работеше, а јас ви го давам мојот збор дека така и ќе продолжиме. Во наредниот период, во нашата програма е предвидена изведба на фекална канализација во Припор. Исто така, еден од најбитните проекти за оваа населба е довршување на градежните работи на булевар Србија. Преку поврзувањето со булеварот Србија, жителите од населба Припор ќе имаат побрз и побезбеден пристап и брзо поврзување со општина Аеродром и излезот на градот Скопје. Во наредниот период ви го давам мојот збор дека ниту еден предмет за легализација нема да остане незавршен во општина Кисела Вода. Во нашиот фокус ќе биде и асфалтирање на улиците. Ниту една уличка во Припор нема да остане неасфалтирана. Изминатиот период ВМРО-ДПМНЕ реализираше огромен дел на проекти за жителите на населба Припор. Се отвори првата детска градинка со преадаптација на дел од училишниот објект на Основното училиште Круме Кепески и доградба на нов дел. Дополнително, училишниот објект од Основно училиште Круме Кепески целосно се реновираше со промена на прозорците, замена на фасада со нова, енергетски ефикасна, целосно реконструкција на постојаниот дотраен покрив на училиштето, изградба на современо детско игралиште во дворот на градинката со ограда, изградба на летна училница во дворот на градинката и се изгради и повеќенаменско игралиште. Се реконструираа и улици, а се исчистеа и многуте депонии. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ е партија која стои зад дадениот збор и тоа Припорчани го знаат и поради тоа верувам дека ќе го дадат својот глас за работа и само за работа.